ВМРО-ДПМНЕ им удри шамар на скопјани кои со денови се гушат во канцерогени честички од пожарите на Дризла. После сите токсични чадови и еколошка катастрофа што ја трпат скопјани, ВМРО-ДПМНЕ го наградува човекот кој има одговорност за Дризла. Замислете, за носител на советничка листа во град Скопје, ВМРО-ДПМНЕ го постави претседателот на Управен одбор на Дризла, Даме Димитровски. Ова е невиден скандал и навреда за скопјани. Тој што е одговорен и што управува со Дризла, да биде носител на листа. Иако Димитровски е и актуелен советник на Мицковски за животна средина во владата. ВМРО-ДПМНЕ арогантно се исмејува со скопјани и ги понижува. Депониите и понатаму горат, воздухот е отровен, а власта на Мицковски и Орце Ѓоргиевски им го загорчува секојдневието на скопјани. Еколошката катастрофа во Скопје е дело на ВМРО-ДПМНЕ, а оваа одлука е доказ дека за нив здравјето и животите на граѓаните не вредат ништо. Граѓаните ќе ја казнат оваа безобразност и ќе покажат дека никој не смее да се поигрува со нивното здравје и нивната иднина.